Поздравете в мата нова вида. Денес имаме, мене има пак по 3 дена, ете скоро 4 дена видео, кога тоа не имам. Главно сега ме поредовно, мат собирав енергија и мање битни е. Значи, денес си снимаме пренк, ќе правам на татко ми. Сега прав само на татко ми, ќе правам и на дада ми. Кај што да ме кикнуваме, ме застане полиција и ми пише казни да ми се брзо вазање нешто таква работа. Нешто ќе ги извртам обет, за да не ме сета дека правам пренк, но да ќе ме сета. Така, првиот пренк кој веќе се баба ми дада ми се реков, ќе ме сетат, ама не ме сета ја. Да не должиме многу, станете тоа крај на видеото и пишете во коментар дали ви се бенди се или не. Се надам дека ќе ви се бенди се, ќе изгледам што посмешно, што поинтересно да биде. Значи сега ќе му звонам на дада ми, значи да видиме дали тоа ќе ми крени. Мислам дека ќе ми крени. И да видиме што ќе каже. Мислам што ќе му кажам, да видиме каква ќе му биде неговата реакција. Да почне. Ха, не крева. Еде, до кај си бе? Тука. Абе, сега излегвавме со брат ми. Нели излегов ми не застана полиција, сакав тебе да ти звонам и на татко не му звонав, а ти може да спие и да не го разбудам. Не застана ја цајка не онде сел ската. И дека жмигал слев не дадав ми и ќе ни пише ја казна. Како ме не дадав, зашо го вртевте? Еко вртев ме онма и сакав ме нагоре дај ми брат ми што ќе го носев. И дека не дадав ми жмигал и казна ќе ни пишат. 80 евра, напола 40 евра. Аха. И сега? Абе, зато ви велам очи отворени, јас. Не знам, нема сега со пријатели, како ти велиме. Зато ти зеваш очи опулени. Еми, кога почне да пише за жмигаве, с мен не ми јасна. Абе, Степан, за се пиша, ти е римен, ако не си врзан пиша, за жмигаве пиша. Прединство, ако не веќе пиша, за се, треба да застани, кој ќе видиш некој на постојка, дека треба да помени. Еми се не му плаќам тоа се нека. Што да не му плаќам? Ми е гајле, нека ме суда таму. А? Ми е гајле се, ајде, ќе се мандора на сони. Глупости, се нови закони. А? Абе глупи закони тоа е. Нема, се не глупи треба да си внимаваш, ти млади сте вие, мора да поседувате правила ти пропишите. За знај некој за тебе ше да најкај вртиш, инаку нема ориентација, може да направи суда. Абе шо е суда жмигаве, ти му там со раката вака, и като? Жмигавето е најбитен, мислам. Ка ви ти не ме запише ли за... Не бе, аз бил наде да се не че се лажи ме. От телефона на татко ти се јавуваш ти? Не бе, от кај брат ми му е в кула, бе. Аха. И се тргнавме. Настрана се тргнавме. Ја пишат. И тука? Кои сте тука сете? По таму маце ја пишат, не че му се внатре, не че му свитам. Коламба. Добре? Тоа е, ајде. Ќе најдеме, ќе звонам на некој други, ајде. Ќе се снајди, најде. Колку пари? 40 евра веќе? 80, напала 40. Е, па така бера, Стефан. Со државата не се игра играчки. Ќе те кола тоа? Ајде тоа, ќе најде, мајде. Зато друг пат ќе си внимаваш, зато ќе си правиш лайк, ќе си внимаваш. Баш, ајде. И предност на секи му заваш. Ајде. Значи првата успешна, за малце ќе ме фатеше. Ама не, Магале, важно успешна, значи му направи филма, се звониме на татка ми да видиме тој што ќе рече. Ај. Кај си, бе? Ај, дома. Да не спиеш? Не, кај. Излегав ми со Мичо со корсата се. Доносам гори имаш ништо работа, ен дека сеската, дека најда влеж мигавец, ме застана ја и ќе ми пише казна да 80 евра напала 40. Шо закон е тој, бе? Закон? И шо он ма дека му влегов и Мичо се врзаше на друга, заминавме и палката мана ја. И само дзвонав на другите, да ме не знам вика, прв пат така слушам закон. Не, бе, нема врзкото. Е, кога почнаеш и ти се, кога почна ја? На тоа е дано, шо мислиш? Дзвони му на некој? Да, абе, нема, да, ќе ми пишуват и телекопис. Е, шо, не шали че тоа? Не, не шали че тоа? Не знам, джаве, тоа е друг, за друг па тоа. Абе... Ти си ми прв и на работа и тука не беше. Абе, ајде, шо, ти дупост ти типа. Дај да направим што му дај ме. Еми, не е може, абе. Ајде, тоа е саке, ти ја напрзел сум дивна и тоа е тоа. Шо да му пишу. Абе, Господе Боже, бе. Абе, сей да ме, бе. Да, да. Джаве, ќе не заколат тоа, ќе не дерат.
Zato, je pazi, ti nema, to mislim koliko neko i da paziš kje naletaš, nasi se. To je to. Aj. Ne znam što da kažem, aj. Aj, aj. Znači i tatko je mogao napraviti filmu, neće vam očem deka je print, neće će ste vikat gluposti, zbore se, nećemo video takvi gluposti da se slušat. Така да, толку до видео, ако ви се допадна видео, ако сакаш овакви нови видео, да не заборете ставите лайк и субскрајб, а ние се гледаме во наредното на видео. Мислам дека ви се допадна ово видео, не беше нешто вау вау, мислам, ама толку што може да извинете, ако направиш нешто филм, нешто некои други работи да го сврте скрус, ма бете пример ме фатија со брзо возне, напомена фас пред почетоко на видеото, дека ќе кажав дека ми застана и ми пиша казна за брзо возне, ама мислам, реалност и 90% дека татко ми не мисли, немаше да ми се верва дека ќе поверваше, а дедо ми може да поверваше, така да. Затоа измислив малце нешто друго, дека се жмигавец, дека не дадов лев жмигавец, ми пиша казна од 80 евра на напад на 40, така да важна. Успешен е Принко, повервања, и са неќе да му кажам дека Принко, како првио Принк што му правив на баба, дедо ми што му кажав на крај, дедо што не ми сватите што значи Принк, пошто се стари и застанате се малце, мајте па на страна, си сака многу баба ми дедо ми, сака кај ти мајте. Да не должам многу, толку до видео, ако ви се допа на видео, ако сакаш овакви нови видео, обовезно да пишете во коментар некој друг сличен Принк. А ние се гледаме за брзо во наредното видео со што го издолжив уште со луѓето што ги гибам низ градо, тоа значи скоро 2 недели се издолжи, така да наредното тоа ќе го снимаме и тоа ќе го клаем на YouTube и после така натаму ќе си продолжиме со други видеа, па полека значи се фаќам го фаќам пато редовно, значи во неделата 3 макс видеа ќе клавам. Значи толку се е кажано, значи се е снимено, се е видено и толку може да завршам, пошто ми фати пења устата и веќе се издолжи скроз видеото. Се гледа.